Денес Унијата на млади сили на широк сокак дели флаери со вредностите на ВМРО ДПМН, се со цел да ги запознаеме случајните минувачи и да ги повикаме сите млади луѓе да станат дел од нашата унија како би придонеле за попросперитетна и подобра Македонија. Имено имаме многу примери преку кои што сакаме да искажеме дека Унијата на млади сили и ВМРО ДПМН значи му дава шанса на младиот човек да ја даде својата идеја како би допринесол за подобра Македонија.